Kolega Veljanovski, dosta već. Vreme je narodot da si ja zeme državata vo svoji raci. Ова е срамно што го правите. Во континуитет, повторно, ќе се повикам на деловникот. Член 90, став 1, 2, 3 и 4. Сите членови од деловникот, свесно ги кршите. Колеги, водиме непродуктивна дебата. Дебата која што не ги решава проблемите во моментов на државата. Нашите граѓани се соочуваат со реални, суштински проблеми. Ние имаме обврска кон нив да ги решаваме. А вие, колега Велјановски, сте најодговорниот тука за тоа. И во континуитет го обструирате и собранието, и Република Македонија во моментов. Прашање е дали утре оваа влада на стаклени нозе ќе може да исплати плата, да исплати пензии, за субвенции да не говорам. Вчера војници, замислете, најсофистицираниот систем во државата, војската, армијата, која ја доведовте на дното во обштеството, ќе загинеа во сообраќајна несреќа поради техничка неисправност на возило. Срам! Евроскептицизмот кој што го ширите преку вашите гласноговорници, вашите медиуми, кои што монтираат случаи од вашиот центар за комуникации, за лаги и манипулации. Вие, почитувани колеги, сте свесни што правите. Вие, почитуван колега Велјановски, свесно ја блокирате Република Македонија. Мора да одобрите, мора да овозможите нормално прямо предавање на власта. Ке имаме можност, почитувани колеги, да говориме многу во оваа собрание. Но првенствено, ке говориме за онаа што значи владина програма за еднината на Република Македонија. Го барам тука да го видам Никола Груевски, да седне исто како што тука седи Зоран Заев, да не гледа сите во очи и Груевски да каже, кој тоа е смисли таа платформа за која што вие со денови говорите? Срамно е бидејќи таа иста платформа токму вас ве одржува во континуитет, во живот на стаклени нозе, како власт. Историјата ќе ни суди, но ние нема да дозволиме вака да продолжи. Ви благодарам.